Почитувани присутни, тука имаме директна изјава од заменикот министар Јани Макрадули, кој што вели, цитирам, наслов, со планот за чист воздух, а цело време сме во планови, стратегии, најави и ветувања, значи со планот за чист воздух за две години, аерозагадувањето ќе се намали за 50%. Зошто заменикот министар не почна со ова од првиот ден, па ние тогаш ќе бевме 4 месеци од чистиот воздух? Зошто не го почна тоа од првиот ден? Овој план, како и сите планови на оваа влада, апсолутно ќе потврли, ќе доживее дебакл, ќе доживее фијаско и резултати нема да има.